Големо внимание кај јавноста предизвика најавата на премиерот дека ќе се бришат каматите на долговите постари од 3 месеци или ќе има можност да се исплаќаат на 12 рати. Е сега да разјасниме, бидејќи тој најави сметките, сите сметки, баш така кажа, се, а од друга страна потенцираше дека долговите кон државните и општинските институции. И оно што мислам дека ги интересира граѓаните е дали ќе се бришат долговите за струја и парно или не. Значи вака, не верувам дека председател кажал сите сметки. Председател на владата кажал значи за сметките што се однесува до јавните предпријатија во државно и во локално ниво, каде што влегуваат главно комуналните предпријатија во локално ниво, како што се сметките за вода, за комунални услуги, па и во централно ниво што се однесува до други јавни предпријатија што може граѓаните да ги имаат тие долгови, ние не можеме да навлеземе на бришење на одредени камати или пак долгови на граѓани во приватни компании, иако ние претходно и сега правиме напори за да ги олесниме и да ги намалиме трошоците што ги имаат граѓаните во однос на овие компании, како што беше воведувањето на ефтината тарифа за струја, која го направивме претходниот мандат и со такви мерки ќе продолжиме, посебно со мерки за генерирање што повеќе и производство на електрична енергија во нашата држава, да не зависиме од увоз, а со тоа да се намали значи, и цената на струјата, секако дека и со доматинско работење на ЕСМ, ние ова година сум убеден дека ќе ги намалиме значи, трошоците, кои регулаторна комисија за енергетика ги има во нивната методологија во утврдување на цената на струја. Ние немаме намера да се мешаме на работата на приватните компании. Значи остануваат комуналиите. Значи остануваат комуналиите, сметките за вода кои главно ги имаат јавните комунални предпријатија во различни општини другачие тоа се прави, а секако дека и во склоп на јавните предпријатија кои ги снабдуваат директно граѓаните, а кои се во централно ниво. Или пак дават услуги за граѓаните. Како ќе се Но помага, само да бидам јасен за граѓаните, ќе ми извините. Да. Значи, не зборуваме за целосниот долг. Основниот долг останува. Така, каматите се бришат. Се бришат целосно каматите и тоа, значи, нема да биде товар на наредните генерации. И секако дека граѓаните ќе им олесни да ги репрограмираат нивните долгови.